Evo, to bi je zadači. Suproporcija, ki reče me nekoja. Proporcije te se rešavat. Надворешен со надворешен член, внатрешен со внатрешен, кој ќе ги множиме 2 по 4 е еднакво x плюс 2 по 3x минус 2. Од овде 8 е еднакво, тука ќе ги множиме и се добива квадратна равенка 3x на квадрат минус 2x плюс 6x минус 4. Осмицата, ако ја префрлиме на оваа страна, ќе добиеме 0 еднакво 3x на квадрат плюс 4x минус 4 минус 8 минус 12. Или ја добиваме таа равенка 3x на квадрат плюс 4x минус 12 еднакво на 0. Се решава равенката и тоа е непознатиот член во таа равенка, можеме да имаме овде две решенија. Исто и овде, надворешен со надворешен, внатрешен со внатрешен член, ќе се добие равенка и овде исто ќе е квадратна равенката, ќе се најдат решенијата. Тоа е за пропорциите. А сега ќе видиме за биномна формула. За биномна формула ни треба Паскалов триаголник. Коефициентите се 1, 1, 1, овие ги собираме 2, 1, пак почнеме со 1, 1 и 2, 3, 2 и 1, 3, 1, 1, 4, 6, 4, 1. 1, 5, 10, 10, 5, 1. И сега, ако ни е на нулти степен ова, на први степен ова, на втори степен овој ред, втори, за трети степен, за четврти степен, за пети степен, ова ќе го користеме. Да го развиеме ова во трети степен, или ајде, пети под Б ќе ја решим, 7х плюс 5y. На пета. Ќе биде, почнуваме на пети степен, овие се коефициентите. Еден по. Првиот член го ставаме на највисокиот степен 5, а вториот го ставаме на 0. Потоа одиме 5 по 7x на четврта, 5y на 0. Значи, овие ќе опаѓаат до 0, а овие ќе растат на прва. Плюс, следниот член е 10. Плюс 10, 7x на 5, 4 на трета, по 5y на 0, 1 на 2. Плюс 10 по 7x на квадрат, 5y на трета, плюс следниот коефициент е 5 по 7x на прва, по 5y на четврта. Знаеме дека на прва не се пишува, но за да го зачуваме редот, да не заборавиме, бидејќи е прв пример 5, 4, 3, 2, 1 и сега следното ќе биде на 0. Последниот коефициент е 1 по 7x на 0, 5y на 5. Е сега, овде може да се упрости, единицата не се пишува 7x на 5, а секој број на 0 ни е 0. 1. 5y на 0 е 1 и останува само 7x на 5 плюс 5 по 7x на 4 по 5y, што ме направи, плюс
и овие исто ке ги пресметаме. Е, сега, ако има потреба, 7 на 5 ке се степенува, но тука нема потреба, може вака да остане задачата. И овие тука да ги запишем 7х на 3 по 5у на квадрат, ова. Тука на прва нема да пишеме, на нулта единица, на крајот ќе остане 5у на 5. Освен со Паскалов триаголник, овие коефициенти, 1, 5, 10, овие можеме да ги најдеме со формулата за комбинации n над k. Тоа е n факториел врз k факториел по n минус k факториел. Е, сега оваа формула се користи ако ни треба, на пример, малку членови на трети степен, еве можеме да ги најдеме на трети степен. Првиот член ќе биде 3 над 0, вториот ќе биде 3 над 1, 3 над 2, тие од Паскаловиот триаголник што ги добивме 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 3, 3, 1. Вака ќе ги добиеме и со таа формула. Значи имаме 3 факториел врз 0 факториел n минус 0 факториел. 3 минус 0, бидејќи за тројка работеме, ќе биде 3 по 2 по 1. 0 факториел ни е 1. 3 минус 0 е 3, 3 факториел е 3 по 2 по 1. И добиваме 1. Значи, првиот член ни е 1. Вториот член, 3 над 1, ќе биде 3 факториел врз 1 факториел по 3 минус 1 факториел. Тоа ќе биде 3 по 2 по 1. 1 факториел си е 1 по 3 минус 2 е 2, 2 факториел е 2 по 1. Тие, ако ги прецртаме, останува 3, следниот член. После наредниот, 3 над 2. Ќе добиеме 3 факториел врз 2 факториел, 3 минус 2 факториел, еднакво 3 факториел врз 2 по 1, по 3 минус 2 е 1. 3 факториел е 3 по 2 по 1. Тие ќе ги скратеме, пак останува тројката. И 3 над 3, нема тука дробна црта, 3 над 3 е само, ќе биде 3 факториел, 3 факториел, тука 3 минус 3 факториел, добиваме 3 по 2 по 1, врз 3 по 2 по 1, по 3 минус 3 е 0, а 0 факториел рековме дека е 1. Тие ќе ги скратеме, 1 врз 1, добиваме 1. Тие се коефициентите. Но ги користиме кога имаме мал број на членови или ако ни треба, еве, одреди го седмиот член во развојот на биномот или десетиот член или така натаму, тогаш можеме да ја користиме оваа формула. А за 15-ти член, например, да го развиеме биномот до 5-та, до 7-та, до 9-та, по-лесно е со Паскалов триаголник, да не ги пресметуваме сите овие. Сега, ајде, еве еден пример, ајде ова со корените нека биде. Корен од x, пресметај го седмиот член, еве овде, во развојот на биномот, во шеста задача, после ова ќе ја решиме. Пресметај го седмиот член во развојот на биномот. Седмиот член ни е 9 над 6, бидејќи почнуваме, првиот ни е на 0, па на 2, на 3, на 4, значи 9 над 6 ке биде. И пресметуваме 9 факториел врз 6 факториел, 9 минус 6 факториел. За коефициентот е ова, после степените ке видиме како почнуваат. 9 по 5, 9 по 8, по 7, по 6, по 5, по 4, по 3, по 2, по 1, врз 6, по 5,
4, 3, 2, 1, po 9 minus 6 je 3, 3 po 2 po 1. Prvo da ги прецртаме овие од шестката натаму. Тројката со деветката ќе ја скративе, двојката со осмицата. 3 по 4, 12, по 7, 84. Значи, биномниот коефициент ни е 84. Членот Т7 ќе биде 84 по x на трета, па на колку ќе биде првиот член? Ако беше седмиот член е, седмиот член се бара. Првиот беше на девета. Степенот е на девета, па на 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Седмиот член ќе ни биде на трета. По, а овој x на минус 2 ќе ни биде, почнуваше од 0, седмиот, 0, беше вториот член на 0, па на 1, на 2, на 3, на 4, на 5 и на 6. И секогаш збирот на овие го дава овој број, степенот на биномот. 3 плюс 6, 9. Значи, ако беше тука 2, тука ќе беше 7. Ако е тука 5, тука 4. Секогаш треба да биде збирот колку што е степеновиот показател на биномот. Значи, имаме 84х на трета, па на трета, х на минус 2, па на шеста, или седмиот член ќе биде 84х на девета по х на минус 12. Е, сега, степени со иста основа, можеме уште да го упростиме, 84 по х на 9 и минус 12, бидејќи имаме множење, степеновите показатели се собираат, 9 и минус 12 е минус 3, или уште ако сакаме, може 84 по 1 врз х на 3. Да го запишеме. Само седмиот член, значи не го развиваме биномот како во предходната задача сите да ги напишеме, туку тука ни се бара конкретно седмиот член. И седмиот член би бил толку. Исто и во оваа задача. Е сега, на кој член во развојот на биномот не содржи x? Значи, овде имавме 1 врз х на трета, а сега треба да ни биде овој член, биномниот коефициент, не содржи х. Значи, х треба да ни биде на нулти степен. И од овде имаме корен од xy на степен n минус k. Така се коефициентите по овој број y на квадрат врз четврти корен од x на k. N минус k плюс k го добиваме степенот n. Бидејќи тука ни е на девета, вака ќе запишеме. Xy на една половина коренот, па целото на 9 минус k. По y на квадрат по x на минус една четвртина, бидејќи корен од x е x на една четвртина, ако го ставиме горе во броителот на дропката, знакот ќе се смени, ќе биде на минус една четвртина, па на k, и добиваме, треба да добиеме x на 0, од тука ќе најдеме колку е k, на кој степен поред. Имаме x на една половина, x на една половина по 9 минус k, по y на една половина 9 минус k, или може и вака да го запишеме, по y на квадрат, па на k, x на 2k, по x на
Минус една четвртина k еднакво x на 0. Сега y не не интересира, бидејќи се бара x да нема само. Овие x-ови, ако ги помножиме, знаеме дека основата се препишува, а овие ќе ги собереме. 9 минус k врз 2 плюс минус, право можеш да го смениме знаков, минус 1 четвртина k. Треба да биде еднакво x на 0. Значи, овој степенов показател треба да биде 0. И от тука имаме, еве, опет ќе го запишам. И имаме 9 минус k врз 2 минус k врз 4, плюс по минус минус, k врз 4, треба да биде еднакво на 0. На за са е 4, тука множиме со 2, тука со 1, тука со 4. 18 минус 2k минус k еднакво на 0. 18 минус 3k еднакво на 0. 18 е 3k. K ќе биде 6. Значи, седмиот член. Ако K е 6, K на 6-та тука ќе дојде. Значи, седмиот член поред ќе биде, ќе нема X, нема да се одржи X. Бидејќи, првиот ни е за K 0 е првиот член, за K 1 е вториот, за K 2 е третиот член, за K 3, K 4, K 5, K 6, тоа ни е први, втори, трети, четврти, пети, шести, седмиот член поред, нема да се одржи X. Исто и ова е вака, се решава само N, тука ќе го заменеме со 15 минус K. Тука ќе изедначиме истото, само нема да биде x на 0, туку да се одржи x на квадрат. Истата задача, само тука ќе ставиме да се одржи x на квадрат. Тоа се со биномна формула и само на тој начин се решаваат задачите со биноми.